По неколкудневните протести во Скопје, синоќа и велешани излегоа на протестен марш. Истиот започна од пред споменикот на велешкиот учител и борец за слободата на македонскиот народ, Панко Брашнар. Одовде граѓаните кои излегоа на протестот порачаа дека нема да дозволат спроведување на платформи што се донесувале надвор од Македонија. Не против Албанците, него против СДСМ, затоа што не излегоа јавно за платформата, кришно како што го дадоа името и знамето. И мораме да ја браниме Македонија, не смееме да дозволиме да направат такви работи. Зачувување на името, знамето, химната, уставот да не се мењава и ред други работи. Граѓанските права да си останат како што си беа, а они бараат преку леп и погача више. Не сме против албанскиот народ, меѓутоа сме против режисерите на албанската платформа која се крои во туѓи држави, кој се кроеше во Тирана, сите се сведоци, знаеме. Затоа сме одовде јасно и гласно да им порачаме: стоп, преку црвената линија повеќе не може да одат. Организатор на протестот е Граѓанското здружение за заедничка Македонија. Поддржувачите повторија дека нема да дозволат разнебитување на државата. Држава, за нашата татковина Република Македонија ќе се бориме. Но не за да изгинеме, туку за да останеме живи и ние и следните поколенија. Токму затоа се собравме во огромен број овде, да тргнеме, да искажеме својот револт од оваа ненародна, немакедонска опција која не угнетува секој ден. Протестниот марш продолжи до центарот на градот. Граѓаните порачаа дека она што е најпотребно е создавање на платформа за заедничка Македонија за да се зачува унитарноста на државата. Ние сме овде вечерва да им кажеме не на политичките партии кои сакаат да ја разрушат Република Македонија, кои сакаат да потпишат погубен договор и погубна платформа. Тоа не смееме да го дозволиме. Тоа нема да им помогне на Република Македонија да оди напред. Да ги оставиме Македонците и Албанците да си живеат заедно како што живеа и до сега. И да му кажеме не на тој погубен договор. Да живее Република Македонија! Само едно име имаме, македонското! Протестите во Велес продолжуваат и денеска и на тој начин од граѓанската иницијатива велат ќе ја повторат црвено-жолтата граница.